Втор пораз за Македонија на ова Европско првенство, Холандија се покажа како подобар противник. Твој коментар за овие 60 минути? Многу е тешко после еден ваков натпревар, каде што мислам дека стварно можевме да извлечеме многу повеќе. Имавме и отворени шанси што ги промашивме, имавме и поддршка и од голманите и игравме одлична одбрана, но најверојатно искуството извлече на крај многу повеќе. Стварно ми е криво затоа што имавме огромна поддршка од публиката и беше неверојатно да се игра во ваква сала полна со гледачи што уживаат во ракометот, но стварно мислам дека ќе се издигнеме за Романија и ќе дадеме уште повеќе од сега, иако тоа би било да се биде или не, но мислам дека стварно ќе извлечеме максимум за Романија, па ќе гледаме да искочиме со победа од оваа група. Што може уште да се подобри за да се поправи впечатокот против Романија? Мислам дека треба да играме, да ги подобриме нападите. Тука имаме многу потешкотии, затоа што ќе изиграме супер одбрана и немаме реализација. Да се вклопиме повеќе, да се организираме повеќе, да има повеќе течност во нападот, да отвориме повеќе шанси за сите. И колку повеќе даваме голови, толку тоа е и некој ветар во грб за нас. Така да мислам дека само малку треба да подобриме. Срцето го имаме секогаш, така да мислам дека уште малку повеќе организираност и ќе биде подобро. Беше полесно да се игра денеска или вчера, или пред два дена? Па, тремата си е тука секако, али не знам, мислам со ваков тим секогаш е лесно да се игра, имаш поддршка од сите ракометарки, посебно за мене како млад играч, никога нема да ми биде тешко кога ги имам овие девојки со мене, така да не знам, сите натпревари се тешки против вакви екипи, но за мене е задоволство и едва и чекам да настапуваме на уште повеќе.